Добар ден, почитувани, ова е стартот на уште една нова тема амбуланта. Петочото издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Многу ретки болести имаат генетска позадина и првите знаци се јавуваат во рано во животот кај пациентот. Се работи за сложени, хронични, прогресивни, дегенеративни болести со мала зачестеност во популацијата. И покрај тоа што детето пројавува симптоми на болест, често тешко е да се потврди дијагнозата. Затоа неопходно е да се направат генетски тестови, односно секвенционирање на ДНК-та, односно на наследниот материјал, за да се утврдат одредени мутации, односно промени на специфични гени. На таков начин, пациентот и родителите добиваат попрецизни резултати за болеста. За генетското истражување, односно за секвенционирањето на ДНК, денеска зборуваме со магистер Сања Механџиска, молекуларен биолог во Жан Митрев клиник. Ќе плуштиме блок реклами, а веднаш потоа започува разговорот. За секвенционирањето на ДНК кај ретките болести денеска зборуваме со магистер Сања Механџиска, молекуларен биолог во Жан Митрев клиник. Сања, добре ни дојде повторно во Телма амбуланта, во студиото на Телма. Добар ден. Добар ден, Марија. Добар ден на сите гледачи. Фала на поканата, па тука сме да зборуваме на темата. Ајде на самиот почеток да ни појасните што е тоа ДНК. Еве, сите ние имаме одредени карактеристики, боја на коса, на очи, на кожа, одредени карактерни особини, темперамент, па дури страдаме од одредени болести. Запишано ли е сето тоа во нашите гени, во ДНК-то? Така. Тоа ли е ДНК? ДНК-то е најлесно да се разбере како основна градбена честичка и машина, софтвер, уствари, што ја содржи цела информација за нашата клетка, за нашата градба. И исто ДНК-та се реплицира самата себе. Значи, содржи информација за сите протеини, масти, 3D структури, до финалните, нели, метаболни функции. Тоа е тоа. ДНК-та е нашата основна градбена честичка, mm-hmm. што се содржи, нели, од главните бази А, С, Т и Г, и комбинацијата на тие како се распоредени, mm-hmm. нели, го даваат нашиот уникатен генетски код, кој финално таа ДНК е компактирана кај нас во хромозоми. И на тој начин, мислам, тие исто се подложни на доста обсежна генетска регулација, експресија и така натаму. Меѓутоа, да, таа содржи информација за се што ние сме. Така, содржи информација за се што ние сме, кога постои одредена болест или сомнеш за болест, вела дека треба да се направи секвенционирање на ДНК за да се утврдат некакви промени. Сега најнапред, што е тоа секвенционирање? Најпросто што може за да разбереме. Секвенционирањето на ДНК е буквално па нели читањето на тој генетски код, распоредот на четирите нуклеотиди како се наоѓаат и се споредува таа секвенца што ќе добиеме со така наречен референтен геном, кој што е компилација на повеќе ДНК од повеќе луѓе и е утврдено дека на таа позиција во нашата ДНК треба да стои таа база. И така ние споредуваме дали кај нас има промена или во некоја нуклеотид или нема и дали потенцијално таа промена е патогена или не, дали би водела до болест. Значи, или не. Расчленување, разложување, всушност. Некој потоа споредба со она како би требало да изгледа. Да. Во случај да има некакви промени, кои што се наречени мутации, дали тоа со сигурност значи дека сме болни, дека имаме некаков проблем? Не, ние сите како луѓе се разликуваме во нашата ДНК со тоа што носиме така наречени полиморфизми. Тоа е тие што уникатни промени, варианти што не прават нас различни еден од друг. Јас да имам потемна коса, потемни очи за разлика од вас и слично. Меѓутоа, не сите тие промени водат до генетска болест. Најчесто промените кои што се патогени прават дефект во протеините, а протеините се главните
главните работници во нашата фабрика, телото или во нашите клетки, што всушност ја манифестираат информацијата што е присутна во нашата ДНК. Така да треба да настане некоја сериозна промена, дали во активноста, дали во структурата на протеинот, најчесто за да настане некоја генетска болест. Дали овие генетски тестови се прават само еднаш во животот? Трајни ли се резултатите што ќе се добијат од него? Генетските тестови кои се на нашата геномска ДНК, кои што ни се вродени, да, тие се прават еднаш, меѓутоа сега постојат и многу генетски тестови што се работат на туморно ткиво и на слично, така да тие се на соматски промени и мутации, тие не се трајни, меѓутоа вродените ДНК промени се, да, трајни. Кога станува збор за генетски тестови, за вродената ДНК, така, или за вродени промени, како што опишавте, дали тие се однесуваат само на пациентот, или пак може да имаат значење за целото семејство, за сите близки членови од семејството? Може да имаат значење секако за семејството, затоа што ние ја наследуваме нашата генетска информација од нашите родители. Тие ја наследуваат таа информација од нивните родители. Значи, ДНК-та, тие промени се најчесто наследни. И доколку имаме мутација во ген кај што се знае дека се дешаваат наследни генетски промени и предизвикуваат наследна болест, секако тоа е од интерес и за нашата фамилија. Затоа при правење на овие тестови се прави детална консултација во која што се прави се прави филогенетско дрво на фамилијата, во која што се утврдува дали потенцијално други членови од нашето семејство имаат некоја болест како нас или слична, или дали па понатака, нели, ако имаме деца, наследници, дали тие можно е да наследат некоја од мутација, ако е откриена лично кај нас. Значи, доколку има некој член од семејството кој што е болен од одредена ретка болест, останатите близки членови од семејството би можеле да бидат носители на генот? Да. Значи, има болестите, генетските болести може да се наследат на повеќе начини. Го имаме зборувано тоа порано. Имаме автозомно рецесивен и автозомно доминантен, после X поврзани болести и така натаму. Автозомно рецесивните најчесто потребно е да се спојат две патогени мутации или промени од двајцата наследници, од двајцата наши родители, за да се носители, за да има болеста, додека кај доминантните состојби, поготово кај оние што пенетрантноста е голема, доволно е само една мутација за да се манифестира. Да. Да, тоа најчесто се дешава кај вродени срцеви заболувања, како аритми, бругада синдроми, саден дет синдром, се слично. Вела дека ритките болести се моногенски болести. Сега, што значи пак тоа? Па, не сите ритки болести се моногенски. Голем дел од нив... Значи, таа дефиниција не е баш коректна. Голем дел од генетските ретки болести се моногенски. Тоа значи дека се дешава промена во ДНК-та само во еден ген, дали една, дали две, три промени. Меѓутоа, постојат и мултифакториални болести, каде што е потребно да настанат мутации во повеќе гени паралелно или во два-три гени, да речеме, од иста патека, што тогаш може да предизвикаат мутации, што може да предизвикаат болест. Меѓутоа, нели секако постојат и хромозомските, поголемите структурни болести, каде што се дешаваат поголеми структурни промени на ниво на хромозом, делеции, дупликации, трисоми, моносоми и слично. А дали ретките болести се секогаш генетски? Најголем број од ретките болести што се знаат се генетски, меѓутоа постојат и ретки болести за кои не се знае генетската основа, нели се, ај се вика дека не се генетски, тие може да носат некои ризик фактори, меѓутоа на пример дел од автоимуни болести може да бидат тригерирани од некој надворешен фактор како вирусна инфекција, да речеме, и тогаш да се манифестира таа болест. Таа е ретка, уникатна, меѓутоа сепак не е позната генетиката во позадина. Постојат ли пренатални тестови?
за да се утврди присуство на ридка болест? Постојат секако, најчесто сега ниле со напредокот на медицината, на генетските тестови и на се, најчесто се прави пренатален скрининг за хромозомски абнормалности. Во денешно време секако го и работиме неинвазивните методи најчесто. Тоа се открива дали во нашава ситуација го работиме верифи тестот. И тука како се... тој тест? Тоа е преку крв што се испитува? Тоа е преку крвта на мајката, да, што се открива дали ембрионот носи никаква хромозомска абнормалност. Само ќе ве прекинам. Тоа значи додека мајката е во почетната бременост, во незината крв циркулираат клетки од цирколираат фетална ДНК, се вика, циркулира делчиња од ДНК-та од ембрионот, која што после се... која недела тоа почнува тоа да се случува? Тоа го правиме после 10-та гестацијска недела. Значи, после 10-та гестацијска недела веќе има фетална ДНК, ДНК од ембрионот има, во од самиот почеток крвта на мајката. Меѓутоа, после 10-та веќе има доволно за да за тие да се тестови се сензитивни да се испитаат доволно може се рано. Да се испита на таков начин? На ваков начин може да се испитаат големи хромозомски абнормалности за, како што спомнав, моносоми и трисоми, за синдроми како Даунов, Едвардсов, Патао, плюс некои синдроми на микроделеции, како Ди Джорджов, синдром на мачкин плач, 1536 делеција и така натаму. Меѓутоа, тука со овој тест не може да се ватат единични мутации кои што предизвикуваат генетски болести. Меѓутоа, нели како што возраста на трудниците расте на секаде во светот глобално, па тука и кај нас, овој тест се повеќе се препорача особено за жени над 35 годишна возраст, кај трудници над 32 годишна возраст. Е сега, кога се работи за пренатално, имаме, доколку во фамилијата, рековме, се знае дека има некоја генетска болест што е предизвикана од една мутација, може да се направи и друг тип на тестирање, тоа се вика со помош на Сангерово секвенционирање, може да испитаме специфично за таа мутација дали плодот ја носи, меѓутоа тоа може да се направи само со примерок од инвазивна метода, од амниоцентеза или биопсија на хорионски честички. Тогаш врз тие клетки од примерокот се испитува дали плодот ја има таа мутација што веќе ја има предходно во фамилијата. Например, може да се деси родителите да имаат веќе детенца што носи некоја наследна болест и сеа сака да проверат дали второто дете би ја имало истата болест. И тогаш се препорачува веднаш штом ќе остане мајка трудна, штом ќе остане трудна да дојдат на консултација, да зборуваме за болеста, да добиеме информација за која е мутацијата, за да може да се припремиме, да се нарачаат тие специфични реагенци за кога ќе дојде времето да се направи биопсијата, се да е спремна и да се добие резултат што порано, нели, за да добијат резултати, да знаат што понатака, дали би продолжиле со бременоста или не. Можеме да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната Телмамбуланта, доколку имаат некое прашање на темата на која што говориме. А откако ќе се роди бебето, доколку докторот се посомнева на некоја ридка болест, каков тест тогаш треба да се направи? Сега зависи нели некои ретки болести што веќе им се познати. Ретка болест во Европа барем се смета и дека е присутна кај еден на 2000 пациенти, значи на популација од 2000 постои еден кој го носи, кој ја носи болеста, тогаш се смета за ретка болест и веќе сега според симптоматологијата, ако му е позната на докторот, може да порача некој специфичен генетски тест. Аха, се сумнавам на тоа и тоа да направи има некој поспецифичен тест. Меѓутоа, ако не знаат за што се работи, може да се нарача соуфатен генетски тест во кој што би се испитале сите гени. Значи, може сите гени да се испитаат, така? Да. Па тоа така најчесто ја правиме ние диагнозата на ретки болести, доколку се работи за единични, за сингл нуклеотид полиморфизм, промена во една база од нашата ДНК, тогаш правиме целосно секвенционирање, се испитуваат сите гени и според симптомите се фокусираме на одредена група на гени кои што подетално ги испитуваме, истражуваме и ги продлабочуваме нашите
наоди во таа насок. Кога правите целосно секвенционирање на гените, барате точни конкретни мутации тука? Се знае за одредена болест, каде треба да бидат тие мутации и какви треба да бидат? Па според симптомите добиваме предлог. Најпрво се прави скрининг од сите мутации што ќе ги добиеме во од испитувањето, се гледа прво по биоинформатички параметри дали таа мутација е патогена, потенцијално патогена или не, и прво се разгледуваат најчесто тие мутации и може да се во некои случаи веднаш да се открие или што е дијагнозата, да таа мутација се наоѓа во ген кој што предизвикува која е таа и таа болест и не се совпаѓа со симптоматологијата, тогаш испитувањето е лесно. Во друга ситуација, например, имаме кај некои еве детски епилепсии, да речеме, прво би се фокусирале на така наречен виртуелен панел што ние го имаме, што ги опфаќа тој сет на гени што може да предизвикаат епилепсија, и прво испитувањето би го направиле на тие гени. Доколку не откриеме ништо, тогаш го прошируваме истражувањето на друга група на гени. И така цело време проширувате додека не најдете нешто? Па секогаш се обидуваме да што потемелна анализа да се направи и да се излезе во пресрет на пациентите, и дури да се открие или непозната мутација, да најдеме што повеќе информации за низа во литературата, во датабазите, за да може да, ако немаме дефинитивна дијагноза, барем да имаме некоја потенцијална дијагноза или насока за пациентите. Колку често наоѓате некоја мутација која што не е позната во литературата? Сега, колку често се дешава. И што во таков случај? Во таков случај се гледа исто во фамилиарното стебло, нели, дали има, дали таа мутација се, ако се знае можда дека и други членови од семејството ја носат таа мутација, се афектирани, тогаш дури и да не е позната кај други пациенти во светот и во датабазите, ондак во нашето, во нашиот случај знаеме дека таа мутација е поврзана со болеста во тоа семејство. И тогаш може да сме посигурни во резултатот. Во други ситуации, доколку например се испитува само пациентот, може да се побара до испитување на таа мутација кај родителите, па да се види дали е наследна или не, и ако родителите се здрави, а кај детето, да речеме, откриеме две мутации во тој ген, или таа мутација во двете копии, ондак ни покажува исто дека веројатно таа мутација е причинителна за таа болест. Додатно, доколку се наоѓа во некој ензим кој што има специфична активност и доколку постои таква анализа, може понатака да се направат функционални студии. Меѓутоа, тоа понатака најчесто се прави во научно-истражувачки центри, нели, треба да истражуваат или на пациенти со ретки болести, или на животни модели на кои што би откриле дали таа мутација да би ја причинала таа болест или не. Значи, молекуларно-генетските тестови секога се толкуваат во контекст на симптомите на пациентот што ги има, така? Бидејќи може би некој ќе сака да направи генетска анализа, ќе се откријат кај него некакви мутации, но ако нема симптоми, што тоа значи? Да, правиме генетски анализи по барање на нашите пациенти, дури ако тие се релативно здрави. Меѓутоа, тогаш се дава информација од друг аспект. Се дава информација доколку нашиот, мислам, сите сме носители на некоја ретка мутација позната, што е најчесто. Во нашите пациенти сме откриле од 2 до 10 такви мутации. И се дава информација за тие мутации, нели, и за евентуално што би можеле да пренесеме на нашите потомци, да се има во предвид при планирање на семејство. Да, може двајца партнери да го прават тестирањето истовремено, и ако се погоди дека имаат мутација во истиот ген што може да предизвика автозомно рецесивна болест, тогаш може да си прават скрининг специфично за тоа во текот на бременоста, нели, на плодот. За ако да нешто не е во ред, да се избегне генетска болест. Да, таа информација се дава, плюс се прават анализи за полигени ризик скорови. Сега во последно време постојат доста информации за тоа, каде што од повеќе, од
не патогени, не толку опасни мутации, меѓутоа сепак мутации кои што предизвикуваат, кои зголемуваат ризикот за настанување на некоја честа болест, се генерираат тие полигени ризик скорови, на пример што би го зголемиле нашиот општ ризик за развивање на кардиоваскуларна болест, да речеме, во подоцнежна возраст или порана возраст, ако да речеме, генерално луѓето на 50 години развиваат таа болест, може со зголемен генетски ризик да сме склони уште на 35-40 години. Во тој аспект може да знаеме дали имаме нормален, зголемен или намален генетски ризик и според тоа да земаме некои превентивни мерки, дали некоја поранешна да се отпочне со почести скрининзи, да се зема превентивна терапија, да се вежба, да се смени животниот стил, се што може да се направи, како например, превенција, да се намали ризикот за таа болест. Да. Каков примерок е потребен да се земе за да се направат овие генетски анализи? Анализите што ги правиме кај нас, најчесто ги правиме од крв, пошто крвта е како, или ткиво кој што е најлесно за венска крв. Венска крв, да, најчесто земаме и ја изолираме ДНК-та од таа крв. Меѓутоа може да се прави и од букален бриз и од плумка, буквално од све што може да изолираме ДНК-та. Меѓутоа сите овие анализи се прават со доброволна согласност на самите пациенти или нивните старатели доколку се работи за деца, така што да, во болничкиот систем најлесно не е со да идеме со крв или бриз или плумка. И обично колку време трае овој процес на секвенционирање на ДНК и утврдување на промените во одредени специфични гени? Кога се работи за напредните генетски секвенционирања, овие се обсежните со испитување на сите гени, од прилика од месец дена до два. За диагноза се трудиме нели за месец, месец и пол, што е можно побрзо да се постигне диагнозата. И да напоменеме дека најчесто за диагноза кај дечиња се препорачува директно да се прави трио секвенционирање. Што значи тоа? Тоа значи во самата фаза од почетокот да се вклучат и примероците и од мајката и од таткото и паралелно да се секвенционира ДНК-та и на детето и на родителите. Во тој случај, како што зборувавме, додека доколку имаме некоја непозната мутација, многу е полесно да се спореди директно дали е наследена од родителите, дали не, дали ги исполнува сите параметри за развивање на таа болест или не. Се случува во едно исто семејство, братчиња, сестричиња, да имаат истата генетска мутација, но да развиваат различни симптоми. Едното дете да има сериозни симптоми, другото поблаго. Од што тоа зависи, какви симптоми ќе се развијат? Тоа зависи од пенетрантоста на мутацијата и тоа најчесто се случува кај автозомно доминантни болести или мултифакториални болести. За тоа колку носителството на таа мутација предизвикува една болест. Затоа што тоа значи дека не сите членови, ако една мутација, да речем, има пенетрантност од 50%, 50% од луѓето што ја носат би развиле болест, меѓутоа другите 50% би биле да здрави. Да, зависи од тоа. И секако од комбинацијата со други мутации и надворешни фактори, односно нашиот животен стил. Значи, надворешните фактори имат влијание. Не може само врз основа на оно што ќе го видите како мутација да процените дали пациентот ќе има блага или пак тешка форма на болеста. Да, не може да се утврди. Може да зависи и од каде во генот се наоѓа една мутација, дали се наоѓа во покритична позиција на самиот ген, каде што најчесто се имаат гени, некои гени имаат hotspots, така се викаат за мутации, што мутации ако се десат во во место каде што што би ја афектирала активноста, например, на пример на тој протеинот, клучно место, во таа ситуација најчесто на пример таа мутација би била детриментална и би предизвикала болест. Доколку се наоѓа да речеме на крајот на генот што не го афектира остатокот и протеинот, иако не е целосен, си функционира горе доле окей со некој процент, тогаш може да не се развие болест. Значи само една мутација на клучна позиција може да предизвика сериозно заболување. Да. А доколку е пониско во генот и да има повеќе мутации, тогаш болеста би била
Полесна или не и тоа секогаш така? Индивидуално се гледа, значи се има информации за сите гени, за повеќе мутации, буквално индивидуално од сите. Дали овие генетски тестови секогаш се со добра прецизност? Овие современиве тестови? Па, современиве тестови се прецизни, како што технологијата се развива, нели покриеноста на секвенционирањето е се подобра и позголемена, тоа е колку пати една иста буква во нашата ДНК ќе се отчита и тогаш ако имаме мутација може да сме сигурни дека е таа мутација веродостојна или не. Од тој аспект тоа од година на година се подобрува. Меѓутоа еден генетски тест може да е прецизен и точен и за во контекст на колку информации имаме достапни по моментот да ја интерпретираме таа мутација и да видим колку имаме достапна информација во датабазите за дали таа мутација тој ген предизвикуваат одредена болест или не. На пример денес ако немаме информација за 6 месеци може да добиеме информација дека таа мутација откриена кај пациент со одредена ретка болест и тогаш по таа информација се менува прогнозата и за нашиот пациент и диагнозата секако. Има некои методи за секвенционирање од новата генерација. Дали со нив можат да се утврдат сите промени на гените? Или се уште се работи на тестови со кои што би може би ќе се открие нешто што се уште не се знае? Какви се научните ставови? Дали со овие тестови може да се види се во нашиот генетски материјал? За овие тестови пософажните што испитуваме околу 20.000 гени и слично, секако може да се откријат и мутации во други гени надвор од тие што бараме. Во тој случај сме ние задолжени да објавиме генетичарите, да објавиме информација за една листа на гени кои што се ACMG7030, а порано беше PS9, листа на гени, кои што се знаат дека мутации во тие гени носат, предизвикуваат болести, меѓутоа тие се превентабилни болести. Доколку се знае таа информација доволно рано и се третира, може да се смени или текот на болеста или воопшто да не се развие. Значи, доколку тоа се викаат инцидентни или секундарни пронајдоци, кои што да, во нашите тестови, доколку го правиме тој тест, даваме информација за тоа. Случајот е, например, со малигна хипертермија, познати патогени мутации во РИР генот, кои што може да, нели, доколку се знае дека пациентот има малигна хипертермија, ќе се внимава кој тип на анестезија му се дава при операција. Ова важи, предпоставам, и за оној ген за развој на рак на дојка? Да, мутации во брака. Кога станува збор за карциноми, дали тие се најчесто генетски предизвикани од некои вродени мутации или пак се стекнати? Сеа процентуално, искрено не сум проверила последно, меѓутоа имаме и ваки, едните и другите, ги има, едните се вродените се наследни канцери, другите се соматски мутации. Кои што настануваат во текот на живот на едно место во телото. Тие настануваат со акумулација, да, со повеќе акумулација во една клетка и после ако се деси некоја клучна мутација во онкоген или во тумор со пресарен ген, кој што ќе влијаат на развитокот на делбата на клетки и веќе ќе настане дисрегулација на тој процес, најчесто настанува неконтролирана делба на клетките, се ствара туморна маса и така настанува понатака, нели, почнува состојбата на канцер. Така, некои прават анализи генетски на туморот, на масата што ќе биде одстранета и се добива информација за каква мутација станува збор. Дали таа информација има значење за членовите од семејството? Доколку сме сигурни дека е само во туморот, во тој случај не, пошто во туморот битните мутации што се откриваат во соматските ткива се најчесто драйвер мутации, такве што се викаат, тие се битни за терапијата на пациентот, одговорот на туморот кон одредена терапија, меѓутоа не се битни за остатокот од семејството. За разлика од оние претходните што ги споменав, така како што наследните, се брака за дојка. Наследните, да, тие се секако битни за останатите членови на семејството и доколку знаеме дека никој од нашето семејство има таква мутација, тогаш вреди да се испитаат и останатите членови.
Кога зборуваме за ридките болести, какви тестови најчесто правите кај нас? Кои ридки болести се најприсутни кај нас? Иве, зашто најчесто работите тестови? Дали може би цистична фиброза тоа или не знам некоја друга болест? Во нашата лабораторија конкретно не правиме, мислам, имаме тестови за цистична фиброза, меѓутоа не доаѓаат пациенти што се почести кај нас, да речеме. За цистична фиброза, да, има тестови каде што може да се испита најчеста мутацијата делеција на фенилаланин 508, например, да е доста честа мутација, кај 70% од прилика кај пациентите со цистична фиброза и доколку презентираат симптоми на цистична фиброза, можно е во тој случај да се упатат да ја направат специфична таа анализа, па доколку тоа не е... Тогаш се испитува само еден ген? Тогаш може да се испита само таа мутација, например. Значи има тест за испитување само на одредена мутација? Да, само на одредена мутација, за да се нели превенира сеопфажно тестирање на сите гени. Во такви ситуации, кај што имаме такви индикации, може да се направи тоа. Конкретно во нашата лабораторија доаѓаат по пациенти кои што се информираат сами или се насочени затоа што не се знае конкретниот причинител на болеста и во таа ситуација правиме посовфатни тестови. Кога барате? Значи се испитуваат поголем број на гени и потоа барате некаква промена, некаква мутација која што би можела да биде поврзана со симптомите што пациентот има. Да, како... докторите дават некаква насока, но што тие се сомневаат, па да направите анализа за ова, за ова па и да, за она. Ако имаме, например, кардиоваскуларен пациент, млад, што, да речеме, има во фамилијата неколку членови починати на доста рана возраст, како татко, брат или браточец лично, тогаш нашите доктори може да го упатат да се испита за некои аритмогени состојби, кои што... тие мутации можат еве на не во раната детска возраст, меѓутоа на релативно рана возраст, на кај 30-40 години, што може да предизвикаат ненадејна смрт. Во тоа ситуација, например, добиваме индикација да се гледа во тие гени. Може да имаме ситуација каде што децата имаат проблем со наликувана остеогенеза имперфекта и да се открие нели која е точно, кој тип на остеогенеза имперфекта и за која мутација се работи и за таа да се испитаат нели останатите членови на семејството. Сме имале испитување за епилепси, потешко е за аутистични спектрални болести. Барате за тоа? Сме правеле да, меѓутоа информациите има многу голем број на гени, над 700 гени што се моментално познати дека може да предизвикаат нешто и сега нели се испитува. Огромен е бројот на гени. Огромен е бројот на гени, во некои се знае дека има одредени патогени мутации, меѓутоа други гени се повеќе како само кандидати и доколку се добија тука некоја таква мутација треба да се чека понатаму да се добијат повеќе информации во светската литература. Така нема се уште доволно информации во оваа област. Велате дека има над 8000 ретки болести. Дали за сите нив постојат веќе разработени тестови, за сите нив се знае кој ген е одговорен, или има болести како што се уште не е јасно од молекуларно-генетски аспект што се случува? Па постојат голем број на болести каде што не се знае, за 80% се знае дека се нели генетски предизвикани и најчесто која може да е причината, меѓутоа постојат останатите болести каде што се карактеризираат врз основа на симптоматологијата, онсетот и слично, меѓутоа не се знае која е генетската основа. Генетските тестови имаат големо значење при диагностицирањето на болестите, но велат понекога се отвара етичко прашање кога некој доаѓа да направи испитување чисто за да провери какви би биле гените, или пак разговараат дека би можело да во иднина се тестираат ембрионите, да се тестира нивниот генетски материјал, па потоа да се одбере кој ембрион да се имплантира или па кој е бремено да се продолжи или нешто. Велите за ова кон што всушност се разгледува иднината? Од контекстот на моменталните етички прашања, кога се прави секвенционирање на нели на луѓето, не збориме за ембрионите, за дечиња и возрастни, секако тоа се прави со доброволна согласност. Значи, ние во секое, при секое испитување правиме
се подпишува согласност, се информираат која е можноста, каков тип на резултат да се добие, дека е можно и да не се добие во некои случаеви диагноза, во други дека може да се добие и дека таа информација тие ќе ја имаат и да го правиме исклучиво со доброволна согласност. За ембрионите од друга страна, да, во последните години се прават пренатални скрининзи на самите ембриони, инвазивно или неинвазивно, за да се открие дали имаат нормален број на хромозоми тие ембриони. Затоа што бројот на хромозоми, дали се еуплоидни или анеуплоидни, дали имаат нормален број на хромозоми или немаат нормален број на хромозоми, може да влијае на дали инвитрото ќе успее или не. Најголем број од неуспешните инвитра се поради тоа што ембрионите немаат нормален број на хромозоми, се анеуплоидни. Иако досега нели златен стандард беше под микроскоп ембриолозите ги гледаат дали имаат нормална структура тие ембриони и нивните клетки, информацијата за ДНК-та не може да се види со голо око и ова е доста попрецизен тест. Е сега тоа во иднина дали ќе се користи за модифицирање на самата ДНК во текот на уште во самиот ембрион или за да се спречи некоја генетска болест или не, тоа е се уште на за дебата нели во научната јавност. Меѓутоа мислам дека понатака секако тоа ќе се прави, неизбежно е само дали ќе се деси за 10, 15, 20 години или 50. Тоа мислам дека е неминовно да се деси. Имаме гледач на линија да го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден, поздрав до вас. Ви благодарам, повелете, кое е вашето прашање? Вака, значи една од најчестите во последно време болест, за која што генетски не е докажена дека е преметување на ДНК-та, е аутизмот. Па нешто под на гостинката во однос на тоа, значи, апсолутно не може да се каже дека таа е генетска заболување, а толку е често последно време. Порано беше една, не знам на колку, сега една на 50 и нешто и така натаму. Значи, како би можел да објаснат тоа нивните генетски испитувања? Дали имат некоја потврда за ова што го зборувам јас или мислам дека не е така? Добро, ви благодарам што се вклучивте во програма. Повелете. Да, за аутизмот, како што кажавме, се знаат дека се прават истражувања на во светски научни центри нели за да се откријат што повеќе релевантни гени за тоа и таа листа секојдневно се зголемува. Ние може да правиме испитување со секвенционирање, меѓутоа како и при секој генетски тест за диагноза на ретка болест не се добива, мислам, не може да гарантираме дека ќе се открие која е причината. Да, за некои во некои гени постојат одредени мутации што се асоцирани директно со аутизам, меѓутоа во другите гени не е така јасна сликата. Може да се анализира пак и за аутизмот полигенски ризик скор за дали има зголемена склоност за аутизам тоа лице или не. Меѓутоа се уште за дефинитивна генетска диагноза е уште тешко за оваа болест. Меѓутоа се со повеќе истражувања и повеќе испитувања нели побарање на пациенти или во истражни центри, тоа е полето на информации се зголемува, обемот на информации се зголемува и верувам дека во наредните 5 до 10 години би имало попрецизна слика и за овој тип на болест. И затоа се уште се викаат аутистични спектрални болести, затоа што симптомите се многу широки. Широки, различни и може би понатака би се диференцирале тие во подгрупи на болести. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Вака, ето прашање. Јас имам 50 години и болеста е прогресивна системска склероза. И сега ме интересира дали ова генетска, дали е наследна или не е наследна. Ја слушнавте болеста? Се извинам само уште еднаш ако може болеста, бидејќи не ве слушнавме, јасно? Вака, имам прогресивна системска склероза. Прогресивна системска склероза, рековте, така? Да. Дали е наследна таа болест генетска, дали може да наследна?
Така, дали е тоа наследна генетска болест или не, ви благодарам за вклучувањето во програма прогресивна системска склероза. Имате ли информација како молекуларен биолог за што се работи? Мислам дека е наследна болест, меѓутоа детално да провериме нели во кои гени за кој проблем станува збор, може да провериме ние во нашата лабораторија па да искомуницираме со пациентот, значи со гледачот може слободно да не побара во генетска лабораторија во Жан Митрев клиника преку главните инфоброеви, па да направиме детална анализа и да го исконсултираме. Значи, доколку некој има одредена форма на болест, може и да се консултира со вас, дали би можело да има генетска основа или не? Да, сме отворени, затоа што се спектрумот на генетски болести е огромен и немаме информација и ние секогаш во моментот, меѓутоа секако пребаруваме прво се за таа болест, па после даваме соодветна консултација. Може да се дојде и на може телефонски да се јавите секако да кажете за што да бараме и за што да провериме, меѓутоа може да се дојде и на лична консултација кај нас во клиниката и со резултати предходно што ги имаат, например, од други испитувања и да направиме детална консултација, да ги разгледаме и да дадеме конкретна насока дали прави смисла да се направи нашиот генетски тест или не. А има ли потреба се направи генетски тест пред взимање на одредена хронична терапија, например, за аспирин? Да, за хронични терапии се прават фармакогенетски тестови. За аспиринот си уште немаше мутација од типот на да се испитуваат одредени полиморфизми за да се даде насока како ќе делува, меѓутоа за аспиринот има сега тестови со агрегација на тромбоцити на трансфузиолошки метод, што може да се испита директно за како влие или не. Меѓутоа, фармакогенетски тестови, да, се прават, се испитуваат, обично сите цитохроми се транспортери во нашиот црн дроб, кој што главниот метаболизам на повеќето лекови се одвива преку тие и проблеми мутации во тие гени најчесто води до нели нормален, зголемен или намален ризик од земање на некој лек и забрзан намален метаболизам и слично. Така да може да се направи и такво детално фармакогенетско испитување. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување на вистина интересна тема амбуланта во која што слушнавме многу новитети поврзани со генетското секвенционирање на нашиот генетски материјал на дезоксирибонуклинската киселина. Ви благодарам. Драго ми е за гостувањето, ви благодарам и вас на поканата. Почитувани, ова беше уште една емисија реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што наследевте. Имајте пријатен ден.